Дали знаете дека во изминатиот период во Република Македонија на годишно ниво се случуваат над 100 несреќи на работното место и над 20 смртни случаи? Поточно, само 2017 година резултирала со 158 несреќи на работното место и 24 смртни случаи. Повеќе од една третина од вкупните несреќи или вкупно 61 несреќа потекнуваат исклучиво од следниве две дејности: јавна управа и одбрана, задолжително социјално осигурување и градежништво. Додека најголемиот дел од смртните случаи се случиле кај домаќинствата што произведуваат и вршат различни услуги за сопствени потреби, како на пример нерегистрираните земјоделци и градежници. Стапката на повреди на работното место во 2017 година во однос на 2016 бележи зголемување за 5 процентни поени и изнесува 18 проценти, додека пак стапката на смртни случаи изнесува над 3 проценти. Работниците на работното место може да се соочат со различни видови несреќи: вдишување токсични гасови, прашина, изложеност на прегласна околина, топлина, стрес, непримена на ергономските принципи и така натаму. Безбедноста и здравјето при работа како збир на мерки, нормативи и стандарди пропишани за создавање на безбедни услови за работа во Република Македонија е уставна категорија. Терминот БЗР, безбедност и здравје при работа, не се однесува само на заштитата на вработениот од физички повреди и професионални заболувања, туку и на заштитата на неговата психичка личност. Затоа, секој работодавач има обврска да ви ги овозможи сите права поврзани со безбедноста и здравјето на вашето работно место. Работодавачите треба да обезбедат сет на мерки и правила за избегнување, проценување и справување со ризиците, соодветна лична заштитна опрема, соодветно прилагодена работна средина, воведување на иновации за намалување на ризикот, развивање на безбедносна стратегија која се однесува на сите аспекти од работната средина. Побарај совет. Побарај поддршка во остварување на правата од БЗР. Пријави прекршување на правата од безбедност и здравје при работа. Овој проект е финансиран со средства од Европската Унија.